Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Градиме рамномерно насекаде, и во градските, и во руралните средини, со што градиме Македонија за сите. Ја чистиме калта што ја остави режимот кој градеше со мермер во своите бели дворци, а за потребите на граѓаните употребуваше стиропор. Ние градиме и рамномерно и по квалитетни европски стандарди. И тоа е логично, затоа што тие меѓународно ја изолираа земјата да крадат, а ние ги обновивме партнерствата со меѓународната заедница, станавме членка на НАТО и отвараме преговори со Европската Унија и во нашата држава ја градиме Европа, дома. Во нашата држава го враќаме достоинството на граѓаните со модерна инфраструктура. Овде во Ѓорче Петров немаше фекална канализација, во Волково, Стопански двор и Кисела Јабука. Ја поставивме. Вложени се 15 милиони 826 илјади денари. Се гради водоводна мрежа во руралниот дел на Никиштани. Изградивме водоводна мрежа во Волково, Стопански двор и Кисела Јабука. Во тек се четири проекти. Изградба на атмосферска канализација, улица Радушка, општина Ѓорче Петров, завршување и приклучоци на сите куќи во Волково, фекална канализација во Орман и прочистителна станица, за што веќе е готова проектната документација. Работиме на регулација на атмосферската и на фекална канализација на Хром, на канализација и асфалтирање преку пругата Дексион. Ние, почитувани граѓани, поврзуваме. Ги поврзуваме селата со градовите, се поврзуваме со соседите и регионот. Градиме и автопати и отвораме гранични премини. Градиме 260 километри автопати, 300 километри експресни патишта, 900 километри локални патишта. Рехабилитираме повеќе од 1500 километри постоечки патни правци. Интензивно се работи на локалната инфраструктура и дополнителни 500 километри водоводи и канализација. Обнова на режимот е опасност и не ни е потребна. Веќе три години ја обновуваме државата, што регионот веќе ја препознава како европски пример. За да продолжиме да градиме сигурна иднина. Заедно на 15 јули избираме број 3, бидејќи можеме и повеќе и подобро.